Nuk mund të ketë grupe pune për ndryshime kushtetuese pa pasur konsenzus politik. Pas ftesës së Ministrisë së Drejtësisë për pjesëmarrje në një grup pune për hartimin e ndryshimeve kushtetuese, si dhe pas interesimit të opinionit për qëndrimin e alternativës përkitazi me këtë ftesë, po sqarojmë se alternativa nuk do të marrë pjesë në një grup pune të tillë. Arsyeja e këtij vendimi është se për ne nuk mund të ketë grup pune për t'i hartuar ose për t'i përgatitur ndryshimet kushtetuese derisa nuk kemi konsenzus politik ndërmjet partive politike për t'i mbështetur këto ndryshime, përmes të cilave duhet të hapet rruga e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Përveç kësaj, alternativa nuk mund të ulet në një tavolinë të përbashkët dhe të flasë në këtë temë me parti që ende nuk janë deklaruar për propozim amendamentin e saj kushtetues për luftën kundër korrupsionit. Derisa nëpër gjykata çdo ditë raportohen lëndë të korrupsionit që dështojnë për shkak të vjetrimit të tyre, ndërsa qeveria dhe partitë e tjera heshtin ndaj propozimit ton për ta sankcionuar me kushtetut mos vjetrimin e lëndëve të korrupsionit politik, ne nuk kemi asnjë detyrim që të përgjigjemi ftesave për të bërë fotografi dhe për të aktruar se gjoja jemi për ndryshime kushtetuese. Nëse dikush dëshiron ta shohë alternativën pjesë të këtyre debateve, së pari duhet të ofrojë mundësi reale për konsenzus politik dhe së dyti në rendite duhet të jetë propozim amendamenti kushtetues i alternativës për luftë kundër korrupsionit politik. Këtu po kujtojmë se për alternativën ndryshimet kushtetuese nuk kanë kuptim nëse Maqedonia e Veriut me mjete rrethanore të vazhdon të sponsorizoj korupcionin politik. Сега и на македонски. Не може да има работни групи за уставни измени без да има политички консензус. По поканата на Министерството за правда за учество на работната група за подготвување на уставните измени, како и по интересот на јавноста за ставот на алтернатива во однос на таа покана, денес сме тука да појасниме дека алтернатива нема да учествува во таквата група. За нас не може да има работни групи за составување или подготовка на уставните измени, без да има претходно политички консензус помеѓу политичките партии за поддршка на тие измени, преку кои треба да се отвори патот за интеграција на земјата во Европската Унија. Освен тоа, алтернатива не може да седне на иста маса и да дискутира на оваа тема со партии кои уште не се изјасниле за незиниот предлог амандман за борба против политичката корупција. Се додека во судството секој ден се соопштува за предмети на политичката корупција кои застаруваат, а владата и другите политички партии молчат за нашиот предлог за уставно санкционирање на незастарувањето на делата поврзани со политичка корупција, ние немаме никаква обврска да одговориме на покани за сликање или за глумење дека сме за уставни измени. Ако некој сака да ја види алтернатива како дел од тие дебати,
Prvi treba da ponudi realna možnost za politički konsenzus, a kako vtoro, na dnevен ред да биде нашиот уставен предлог амандман за борба против корупцијата. Тука подсветуваме дека за алтернатива уставните измени немаат никаква смисла ако Северна Македонија продолжува со разни средства да ја поддржи политичката корупција. Фалендерит, благодарам. Дали ова значи дека вие откажувате поддршката за уставни измени или сепак би гласале доколку се согласат и другите партии како што велите ако има консензус? Ние се залагаме за уставните измени, но не сакаме да глумиме обиди за остварување на уставните измени. Ова што владата го прави е всушност глумење, бидејќи сите знаеме ние дека без политички консензус тие уставни измени нема да поминат. Ако они свикаат лидерска средба за да се договориме за уставните измени, во секој случај ние ќе учествуваме, но при тоа пак ние сме кажале дека за нас е многу битно ставот на другите политички чинители околу нашиот предлог амандман за борба против корупцијата. Дали тоа значи дека во никој случај не отстапувате и строго го врзувате поддршката за уставните измени со измените на законот за да не застапуваат политичките дела? Дали едно без друго во никој случај нема да се разделат овие? Секако да, бидејќи за нас е просто незамисливо да збориме за интеграција во Европската Унија, ако политичките актери во земјата не се на исто рамниште во однос на борбата против корупцијата. Ние би сакале да ги видиме кои се тие партии и пратеници кои би гласале против ваквиот предлог. Sigurisht, do me thonë, çështja themelore është që njëherë duhet të ftohen në takim liderët e partive për të folur, për të pasur një konsenzus politik që ato ndryshime të kalojnë, dhe e dyta që në atë takim të radhës, i cili të bëhet për të përgatitur ndryshimet kushtetuese të futet edhe kjo pikë e diskutimit. A ka Секако реков, секако. Не. Фалендерит shumë, hvala ви много благодарам.